Работнички го доби Тиквеш со минимални 1-0, со што се комплетираше 23-тото коло од Првата македонска фудбалска лига, а во рамки на оваа рунда Шкендија со 1-0 го доби Пелистер, Силекс и Вардар ремезираа во дербито на колото во Кратово, играјќи 1-1. Гостивар одигра реми од 2-2 со Брера Струмица, Струго Трим Блум со минимални 1-0 ја доби Воска Спорт во Езерското дерби, а пак Беса конечно се израдува на победа откако го доби Шкупи со 2-3 на Чаир. Утре во спортската сала Јордан Мијалков во Штип се игра големото одбојкарско дерби меѓу актуелниот освојувач на куп титулата Штип Угода и шампионот Струмица. Мечот се игра со почеток од 18 часот, а тренерот на Штипине Кристијан Ристевски во изјава за Спортска мрежа ја повика публиката за поддршка од трибините. Го пречекуваме шампионот на Македонија, Струмица. Мислам дека поголема мотивација од тоа во овој момент за нас не постои. Спремни сме и физички и тактички за овој натпревар и со нетрпение го очекуваме. Лично, очекувам да биде тоа одбојкарски празник каде ќе гледаме голема борба за секој поен. Ја повикуваме публиката за поддршка, која ќе ни биде дополнителна мотивација за победа и во овој натпревар. Вардарски забележа важна победа против Борец во борбата за опстанок во Втора лига. Како екипа се договоривме со сите момци да дадат максимум и да изиграат еден коректен и фер натпревар во кој што борбеноста, залагањето и дисциплината да не красат. Мислам дека во 90 минути го оправдаа сето тоа. Имавме доста корнери, неколку одлични прилики за гол, добри контранапади, енергични во одбраната и сѐ она што се договоривме успеавме да го оствариме. Тренерот Горан Симов вели дека ќе биде тешко Борец да избори директен опстанок, за нив секој меч до крајот ќе биде бараш. Сасвим заслужена победа на екипата на Вардарски. Едноставно повеќе ја посакуваат победа и на крај заслужено и победија 2-0. Па, секој натпревар за нас е бараш натпревар, ево и во следното коло дочекуваме дома екипата на Осогово. Исти натпревар како и денес ќе биде, кој повеќе посакува, тај ќе победи. Има уште доста да се игра, ништо не е загубено, затоа бараш место. Тешко, тешко. Голема е бодовна разлика помеѓу екипите изнад нас, така да ние нашите шанси за можда и тај директен опстанок прокоцкавме денес и со победа дома. Гледавте Една минута спортски вести на Спортска мрежа.